Елиезер, за патот, за вистината, за живот. Кога го виде народот, он се искачи на планината, а штом седна, учениците негови се приближија до него. И кога ја отвори устата своја, ги поучуваше и говореше. Блажени се бедните по дух, зашто нивно е царството небесно. Блажени се оние што плачат, оти ќе се утешат. Блажени се кротките, зашто тие ќе ја наследат земјата. Блажени се гладните и жедните за правда, оти тие ќе се наситат. Блажени се милостивите, зашто тие ќе бидат помилувани. Блажени се чистите по срце, оти тие ќе го видат Бога. Блажени се миротворците, зашто тие ќе се наречат синови Божји. Блажени се гонетите заради правда, бидејќи нивно е царството небесно. Блажени сте вие, кога ќе ве срамат и прогонат и кога ќе говорат против вас секакви лоши зборови лажно, заради мене. Радувајте се и веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата. Така ги гоне и пророците што беа пред вас. Вие сте солта на земјата, но ако солта ја изгуби силата, со што ќе се осоли? Таа веќе за ништо не е, освен да се фрли надвор и изгази од луѓето. Вие сте светлината на светот. Не може да се сокрие град што се наоѓа на врв планина. Ниту пак светило се пали и става под поклоп, туку на свекник, им свети на сите в куќи. Така треба да свети пред луѓето и вашата светлина, за да ги видат вашите добри дела и да го прослават вашиот Отец Небесни. Немојте да мислите дека сум дошол да го поништам законот или пророците. Не сум дошол да ги поништам, туку да ги исполнам. Зашто вистина ви велам, дури постојат небото и земјата, ниту една јота или црта од законот нема да се измени, додека не се исполни се. И така, оној што ќе наруши една од тие најмали заповеди, така ги научи луѓето, најмал ќе се нарече во Царството Небесно. А оној што ќе ги исполни и поучи, тој голем ќе се нарече во Царството Небесно. Зашто ви велам, ако вашата праведност не ја надмине праведноста на книжниците и фарисеите, вие нема да влезете во Царството Небесно. Сте слушнале дека им било речено на старите: не убивај, а кој убие виновен е пред судот. Јас пак ви велам дека секој што се гневи на брата си без причина ќе биде виновен пред судот, а оној што ќе го нарече брата си празноглав ќе биде виновен пред Врховниот суд. Оној пак што ќе рече будала ќе биде виновен за во пеколот. И така, ако принесуваш дар на жртвеникот и таму се сетиш дека брат ти има нешто против тебе, тогаш остави го дарот таму, пред жртвеникот, па отиди најнапред помири се со брата си, а потоа дојди и принеси го дарот. Измири се со противникот твој навреме, уште дотека си на пат со него, за да не те предаде на судијата, а судијата на слугата и да бидеш затворен.
Вистина ви велам, нема да излезеш оттаму се дури не го дадеш и последниот кодрант. Сте слушнале дека на старите им било речено не прелюбодејствувај. Јас пак ви велам дека секој што ќе погледне на жена со желба, тој веќе извршил прелюба со неја во срцето свое. Ако те соблазнува десното око, извади го и фрли го од себе, зашто подобро ти е да погине еден дел од твоето тело, отколку целото да биде фрлено во пеколот. И десната рака, ако те соблазнува, исечи ја и фрли ја од себе, оти подобро ти е да погине еден твој дел, отколку целото твое тело да биде фрлено во пеколот. Речено било исто така, ако некој ја остави својата жена, нека ја даде развод. А јас пак ви велам, секој што ќе остави својата жена освен за прелюба, тој ја тера да прелюбодејствува, и кој се ожени со така напуштена, тој прелюбодејствува. Сте го слушале уште и тоа дека им било речено на старите, не колни се криво, а за клетвите пред Господ исполнувајќи. Јас пак ви велам, не колнете се воопшто, ниту во небото, оти тоа е престол Божи, ниту во земјата, зашто таа е подножи на нозете негови, ниту во Ерусалим, оти е град на великиот цар. Не колни се ни во главата своја, зашто не можеш ниту едно влакно од косата своја да го направиш бело или црно. Но зборот ваш да биде да, да, не, не. А се што е повеќе од тоа, од лукавиот е. Сте слушнале дека е речено око за око, зап за зап. Јас пак ви велам, да не се противите на злото. Ако некој те удри по десниот образ, заврти му го и другиот. А оној што сака да се суди со тебе и да ти ја земе кошулата, дај му ја и горната облека. И ако некој те присили да одиш со него 1 милја, ти оди 2. На оној што бара од тебе дај му и не го одбивај оној што ти сака нешто назаем. Сте слушнале дека е кажано, љуби го свод ближен и мрази го непријателот. А јас пак ви велам, љубете ги непријателите своји, благословувајте ги оние што ве колнат, правете им добро на оние што ве мразат и молете се за оние што ве навредуваат и гонат, за да бидете синови на вашиот Отец Небесен. Зашто Он го остава своето сонце да грее над лошите и над добрите, и праќа дожд на праведните и на грешните. Оти ако ги љубите оние што ве милуваат вас, каква ќе ви биде наградата? Зар не го прават тоа и митниците? И ако ги поздравувате само браќата своји, што особено правите? Не постапуваат ли така и незнабожците? Но бидете совршени, како што е совршен вашиот Отец Небесен. Елиезер